Високите температури повторно разгореа Македонија. И оваа година, како и минатата, со стихиите се борат пожарникарите и се вклучуваат хеликоптерите, а надлежните повторно спас барат и од дождот. Но хеликоптерите и оваа година летаат само додека дозволува времето. Кога ќе се стемни, тие се приземуваат до наредното утро. По вчерашниот пожар кај Јаватово кој изгори дел од стара штала. Денеска огнот е под контрола. Го гасеа пожарникарите, дел од населението и армискиот хеликоптер, а придонесе и краткиот дожд. По тешка ноќ и борба со него, успеавме некако да стигнеме, да не навлезе повеќе, да не направи поголема штета од таа што веќе ја направи. Во гаснењето на овој пожар беа вклучени екипи на Дирекцијата за заштита и спасување од Валандово, вкупно 13, 10 вработени во комуналецот Богданци, како и цистерна од пожарната во Дојран и едно теренско возило со пумпа од Струмица. Според информациите од Центарот за управување со кризи, изгаснати се пожарите во Куманово и во депонијата во Штип. Минатата година во Македонија гореле вкупно 204 пожари, во кои изгорела површина од над 12.000 хектари, била причината штета од над 38 милиони евра. Дел од нив запалени од човечки фактор, дел пак од топлото време. За гаснењето лани биле потрошени над 107.000 евра, а учествувале 6.627 гасначи од противпожарните единици, Дирекцијата за заштита и спасување, Јавното предпријатие Национални шуми и други институции, а речиси во сите гаснења, вклучено било и дел од местното население. Минатата година за справување со огнените стихи, помош пристигна и од дел од европските земји. Се вклучи со пожарникари, возила и хеликоптери.